Од денеска до 3 септември, Штипскиот универзитет Гоце Делчев ги отвори вратите за идните студенти. Стартува уписот за новата студиска година. Денес и во наставните центри во Струмица, Кавадарци, Скопје и Прилеп се реализираат уписите на 12 факултети, на три академии. Она што во моментот може да се каже дека веќе во првиот ден од уписот има повеќе од 500 до 600 заинтересирани кандидати, тоа е според очекувањата на универзитетот. Интерес и годинава идните бруцоши најмногу покажале за медицинските науки. Во овој момент повеќе од 130 стипендии универзитетот ги доделува на најдобро рангираните средношколци при уписите на универзитетот и успехот од средно образование, така да во текот на изминатите денови сите заинтересирани кандидати ќе ги добиваат соодветните информации и можат да се обраќаат на некој од факултетите на кои што имаат интерес. Интересот за студирање го има и кај кандидатите од странство. Во моментот имаме најави дека ќе има повеќе од 100 странски студенти на универзитетот и тие се регулираат согласно посебниот начин на запишување заедно со Министерството за надворешни работи, за образование и Универзитетот Гоце Делчев. Не многу расположени да зборуваат, а фокусирани во завршување на административниот дел при поднесување на документи за упис, идните студенти со кратки коментари за својот избор, Универзитетот Гоце Делчев да им биде нивен полигон за наобразба. Затоа што е најдобар. На што? За се. Не, што ќе запишеш? Математика. Сакам информатика, тука у Штип. Бидејќи сум највеќе од Штип, не сакам да патувам многу, не сакам да седам во други градови и бидејќи тука највеќе ми одговара. Конкурсот е отворен за 5000 студенти. Вториот уписен рок е планиран за 14 и ќе трае до 17 септември. Третиот на 25 септември. Новата студиска година ќе почне на 1 октомври.